Добар ден, почитувани членови на Комисијата за статут и прописи. Согласно член 43 од Статутот на Општина Битола, Службен гласник на Општина Битола, број 10 05 17 08 8 19 14 20 19 25 21, свикувам седница на Комисијата за статут и прописи на Советот на Општина Битола на 1.7.2026 година во 11 часот со предлог следниот дневен ред. Една точка имаме: решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈПП ЈЛП Битола. Кој е за вака предложениот дневен ред? Ве молам да гласаме. Со три гласа за, констатирам дека дневниот ред е изгласан. Го повикувам претставникот, известителот да се произнесе. Добар ден на сите. Ви благодарам, претседателе. Пред нас е одлука на Управниот одбор за дополнување на статутот на јавното претпријатие Паркинзи од Битола. Дополнувањето се врши во делот на дејноста, на дејностите кои ги врши претпријатието, односно додаваме нова точка со шифра 72.21, а нејзиниот назив гласи изнајмување и давање под закуп на опрема за рекреација и спорт. Ова одлука е потребна со време да ја суредиме правната рамка и се однесува на претстојното давање на велосипеди од страна на општината, кои ќе ги стопанисува јавното претпријатие, односно ќе ги изнајмува. И благодарам на општината за довербата која ни ја довери, како јавно претпријатие да го спроведиме ова. Се надевам дека сите работи ќе одат како што треба за добробит на граѓаните. Само да потсетам, сега имаме дополнување на статут, а на наредната седница на Совет ќе мора да го разгледаме уште еднаш пречистениот текст на статутот, заради правната процедура ќе мора тука да го усвоиме. Ви благодарам, ако имате некакви прашања, повелете. Ви благодарам. Дали имаме прашања? Бидејќи нема прашање, ја ставам точката од дневниот ред на гласање. Ве молам да гласаме. Со три гласа за, констатирам дека точката е усвоена, со тоа е исцрпен дневниот ред и ја затвораме оваа комисиска расправа. Ви благодарам на сите.